Проблемот со македонските компании со LinkedIn не е толку до компаниите, колку што е до цената на чинење на реклама на LinkedIn. Значи, првиот проблем е буџетот, вториот проблем е, исто како и со Google, LinkedIn не го признава македонскиот јазик. Сега луѓето многу се фаќаат на оваа замка, дека тоа е некаква политичка работа, дека зошто не ни го признаваат јазикот. Едноставно, овие големи платформи не ти даваат да се рекламираш на јазик на кој што нема толку многу говорители, бидејќи не им се исплати да ангажираат луѓе внатре во нивната компанија, да проверуваат дали тоа што го пишуваш ти е на ниво за таа мрежа, и едноставно ако пуштиш ти реклама на македонски јазик на било кој од овие мрежи, можеби ќе помине, ама со тек на време алгоритамот ќе го фати, тој ќе ти блокира рекламата. Ако имаш пазар кој што ќе ја прими рекламата на англиски, има тотална смисла. Ако сакаш на кирилица, на македонски јазик и македонско писмо да се рекламираш, е проблем, бидејќи некогаш поминуваат тие реклами, некогаш не.